Подобрување на патната инфраструктура и пристапот до руралните средини е приоритет на општина Старо Нагоричане, информира градоначалникот Мирослав Славковски. Општината од повиците од унгарскиот кредит преку владата доби одобрение за реализација на пет проекти, кои се однесуваат на реконструкција на патни правци во околните села. Дополнително, со поддршка од Светската банка преку Министерството за транспорт и врски, се реконструираат уште три локални патишта. Од првиот повик од унгарскиот кредит што беше на владата на Република Македонија, имаме добиено, плацирано за два проекти. Значи, првиот е проект реконструкција на локален пат во Мало Пиленац, во село Младо Нагоричане, во должина од 564 метри. Истиот е веќе завршен, односно на 31 декември е асфалтиран и е завршен. Вториот проект кој беше добиен од овие средства и аплициран од општина Старо Нагоричане е локален пат за реконструкција до манастирот Забел во Старо Нагоричане во должина од 775 метри. За истиот имаме изберено оператор кој ќе биде, нели, изведувач на градежните работи и со подобрување на временските услови ќе почнеме со изградба на истиот патен правец. Во вториот повик што беше од унгарскиот кредит со повик за средства од Владата на Република Македонија, имаме добиено три проекти, за три аплицирано и три одобрени се проекти. Тоа се патот за село Добрача во должина од 2173 метри, потоа патниот правец кај Драгомански мост во Старо Нагоричане во должина од 530 метри и третиот проект е улицата во центар на населено место во Старо Нагоричане, место викано Дол, во должина од 280 метри. За овие три патни правци во текот на годината ќе распишеме јавна набавка за избор на изведувач на градежните работи и ќе почнеме со реализација на истите проекти. Проектите се за поправка на локални патишта, обезбедени средства од Светска банка преку Министерството за транспорт и врски. Ние сме крајни корисници на тие проекти. Во фаза на реализација се три проекти, значи, веќе се скоро финиширани, односно очекуваме нивно асфалтирање со подобрување на временските прилики во наредниот период. Значи, првиот проект е локален пат за Мало Аџинци во село Младо Нагоричане во должина од 572 метри. Вториот проект е локален пат во Младо Нагоричане од место викано Ветеринарна станица до Општинско основно училиште Христијан Карпош во село Младо Нагоричане во должина од 627 метри. И третиот проект е реконструкција на локален пат до село Страновац, втора фаза, во должина од 657 метри. Сите три се во фаза на реализација, односно двата, Аџинци и за Страновац, се во фаза за асфалтирање, се чекаат погодни прилики, додека патот кај што од Ветеринарна станица до село Младо Нагоричане до Општинското основно училиште е во фаза на застој, затоа што се појави технички проблем, кабелот телекомуникациски услуги се појави на местото на трасата и ќе мора да се направи дислокација, меѓутоа во договор со изведувачот и со инвеститорот ќе успееме да го завршиме и тој дел и се надевам дека за скоро време ќе продолжиме со работа и реализација на истиот.